Мицевски, процедурално. Благодарам, господине Џафери, господине Митревски. Она што континуирано го зборам е вашето кршење на Уставот, законите и деловникот. Во деловникот за работа на Собранието на Република Македонија, кој што треба да го почитуваме прво ние како законодавен дом, во член 3 стои: „Во работата на Собранието службен јазик е македонскиот јазик и неговото кирилско писмо.“ Прво ќе треба да го смениме деловникот, доколку сакаме да работиме, и денеска на оваа седница да не го кршиме деловникот, кој што е устав за пратениците во Собранието на Република Македонија. Дополнително на целата постапка на донесување на закон, од самиот почеток, од прекршувањето, недозволувањето на поднесувањето и бранењето на амандманите на пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, кој што е основно право и алатка во работата на Собранието при донесување на закони, е почнато со кршење. Дополнително, применливоста во пракса на овој закон ја видовме пред неколку дена во Велес, кога градоначалникот од вашите редови најде забелешка. Јас гледам дека и дел од медиумите немаат услови, затоа што сите немаат превод за да можат да ја следат седницава на Собранието на Република Македонија. Направете практичност и применливост и нема спорно никој ништо да си зборува на својот јазик. Меѓутоа, вака, на овој начин, со кршење на деловникот, со кршење на законите, со кршење на Уставот, ние одиме во погрешна насока, како и за многу други работи кои што се случија во ова собрание со доаѓање на власт на оваа гарнитура. Ви благодарам.